Денес во попладневните часови и во вечерните часови ќе биде нестабилно, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално ќе имаме и поинтензивни процеси во форма на невреме со изолирана појава на град. Денес дневната температура ќе биде во интервал од 29 до 35 степени. И во следните 2 дена ќе се задржи топло време, сончево, со мала до умерена облачност, а особено во петок повторно ќе имаме нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, локално и во форма на невреме со засилен ветер и изолирана појава на град.